Од банката ми јавуваат дека некој ми ја користи картичката. Мора да сменам податоци. Не кликај на линкот. Нели знаеш дека не треба да кликаш на непроверени линкови? Не си чул за фишинг? Прво пишува потичуван наместо почитуван. Е, тоа се случува со фишинг мејловите. Печатни грешки и не ти се обраќаат со име. Затоа што не ти го знаат името. Изгледа како мејлот да доаѓа од твојата банка, а тоа хакерот ти краде податоци. Ти кажуваат дека е итно и бараат да ги прескокнеш вообичаените процедури на банката. Ти ќе кликнеш на линкот, ќе внесеш пасворд или број на картичка и оп. Хакерот си купува PlayStation 5 со твојата картичка. Не кликај на линкови, не внесувај податоци како адреса, телефонски броеви, работно место и не ги објавувај на социјалните мрежи. Избриши го мејлот или пријави го како фишинг. Ако случајно кликнеш, веднаш ќе се пријавиш кај IT експерт. Или дојди кај баба. Заштити се на интернет. За повеќе информации и совети, оди на mkd-cirt.mk.